Еден крводарител спасува 3 животи. Привилегија, чест, хуманост. Крводарителите имаат и уживаат повеќе бенефиции што ги следуваат. Најголем дел во делот на здравствената заштита. Колку им се од корист? Добро, имат некои бенефиции, имате тама што ти да се прегледаш, друго немаш ништо. Понапред имаше и лекарствата ги дава, мислам, може не се сеќавам, да, мислам дека ги дава и лекарствата на рецептата не се плаќа. Сега до сега изменети се условите од државата, дека да тргнеш се си плаќаш. Па добро, за здравствена заштита има го тоа што прегледите, престипација за било што, за лабораторија, за било кое прегледи у болница, здравствено лежење, било што не се плаќа. И тоа го пише во тоа од Фондот за здравство и Министерството за здравство, тоа документот дека крводарите, така да и пишуваше дека и нешто и во странство, кога се оде се плаќа нешто минимално, тоа другото го носи фондот. Правото на отсуство од работа на 2 последователни работни дена за секое давање крв. Дарителите на скапоцената течност се ослободени и од партиципација во делот на некои здравствени услуги како што се амбулантно-поликлиничка здравствена заштита, лабораториски прегледи и анализи, рентгенски прегледи, ехографски снимања, преглед со скенер и магнетна резонанца, специјалистички лекарски преглед, болничко лекување и рехабилитација заклучно со 30-тиот ден вклучувајќи и болничка храна. Спасувањето на животи е наша најголема сатисфакција, велат повеќе кратни дарители во Штип. Секој од граѓаните еднаш барем во годината да дадат крв, мислам дека Завод за трансфузија на крв секој ќе биде задоволен, потребите на пациентите исто ќе бидат задоволени, а сите други бенефити кои што произлегуваат од нашето крводарување, секако една надополна или како да кажам, вреднување на некои квалитети од страна некои, да речеме, институции. Дарувањето на крв е на доброволна основа. Овие поволности според повеќе закони ги уживаат повеќе кратни дарители, но со најмалку 10 пати дарувано крв.